Драги ученици, добредојдовте во денешнава е-училница на час по математика. Денеска со мене, наставник Марија од училиштето „Никола Карев“ од Пробиштип, ќе научите да броите по три и четири. Цел на овој час е да се оспособите да правите низа што расте за три и четири и да сфатите дека броењето по три и четири може да ви помогне за скратено собирање, односно множење со бројот три и четири. Часот ќе го започнеме со потсетување како броевме по два, пет и 10. Вака изгледаше броењето по два. Кога правевме низа што расте за два, добивавме низа од парни броеви. Кога броевме по пет, добивавме што? Низа од еден непарен, еден парен број или цифрата на единиците во низата е пет па нула, пет, нула и се така наизменично. А кога броевме по 10, добивавме парни броеви, односно низа од цели десетки. Сигурна сум дека добро го имате совладано броењето по два, пет и 10. Затоа предлагам денеска да научиме да броиме и по три и четири. Овде имаме едно парче од табелата стотка, но забележувате дека ги има броевите од 1 до 30. Сега ќе броиме во чекори по три. Броењето по три значи дека ќе почнеме од бројот три и секој трет број ќе го изговараме. Значи, четири и пет ќе ги прескокнеме, а шест ќе го изговориме. Тоа изгледа вака. Три, шест, девет, 10 и 11 ги скокаме, 12 го изговараме, 15, 18, 19 и 20 ги скокаме, 21, 24, 27, 30. Ако ја разгледаме оваа низа, ќе забележиме дека добиваме наизменичен непарен и парен број. Еве, три непарен, шест парен, девет непарен, 12 парен. А овде е прикажано парче од табелата стотка од 1 до 40. На него ќе го покажеме броењето во чекори по четири. Прв број е четири. Сега наредните три ќе ги прескокнеме, а четвртиот ќе го изговориме. Така да ќе добиеме четири, осум, 12, 16, 20, 24, 28, 29, 30 и 31 ќе ги скокнеме, ќе го изговориме 32, 36 и 40. Доколку ја разгледаме низата што ја добивме, ќе забележиме дека добивме низа од парни броеви. Малку подобро да го анализираме броењето по три. Кога броиме по три? Кога имаме групи што се составени од три предмети. Во случајот имаме три јаболки. Тоа е една група од три јаболки. Ако додадеме уште една ваква група, ќе станат шест. Третата група, ако ја додадеме на претходните две, ќе имаме девет јаболки. Четири групи се 12 јаболки. Пет групи, 15. Шест групи, 18. Седум групи, 21 јаболка. Осум групи, 24 јаболки. Девет групи, 27 јаболки и 10 групи, 30 јаболки. Ајде заедно да ја кажеме низата што расте за три. Три, шест, девет, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30. Одлично. Оваа низа, ако ја направиме како бројна оска, така што одозгора ќе биде низата што расте за три, а одоздола ќе бидат броевите од 1 до 10. Што ни кажуваат долните броеви? Три е прв број, 15 е петти број, 24 е осми број и 30 е десети број по ред. Тоа е всушност скратено собирање или множење. Сега ќе ви се разјасни подобро. Еве, овде имаме групи од по три топчиња. Колку групи имаме? Пет групи. Сега ќе видиме кој е петтиот број на оваа бројна оска. Тоа е 15. Значи, во ова множество имаме вкупно 15 топчиња. Пет групи по три топчиња се 15. Овде имаме групи од по три моливчиња. Ајде да изброиме колку групи имаме. Една, две, три, четири, пет, шест, седум групи. Каде е бројот седум? Еве го. Врз него е бројот 21. Тоа ни кажува дека седум групи по три моливчиња се вкупно 21 моливче. Ајде да видиме сега дали ќе се снајдете сами. Еве групи од по три јаготки. Избројте колку групи имаме. Една, две, три, четири, пет, шест, седум, осум. Значи, колку јаготки имаме во ова множество? Одлично, 24. Сега броиме пчелки. Една група, две, три, четири, пет, шест групи. Каде е бројот шест? Овде, значи, во ова множество имаме 18 пчелки. Шест групи по три пчелки. Се надевам дека ви е јасно ова. Сега ќе го објасниме броењето по четири. Овде имаме групи по четири моливчиња. Значи, започнуваме од бројот четири. Ако на четири додадеме уште четири, ќе стане осум. Понатаму уште четири, 12. Уште четири, 16. Уште четири, 20. Па 24, 28, 32, 36 и 40. Ајде да ја кажеме низата што расте за четири. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 28, 32, 36, 40. Рековме дека оваа низа е низа од парни броеви. Исто ваква бројна оска ќе направиме и со низата што расте за четири, со тоа што ќе ја напишеме, значи, во горниот ред, ќе ставиме една линија, а одоздола броевите од 1 до 10. Постапката е иста. Ајде да видиме колку групи имаме овде по четири топки. Така, колку топки имаме во ова множество? Одлично, 16 топки. Овде имаме групи од по четири банани. Да видиме колку имаме. Една, две, три, четири, пет, шест, седум групи. Колку банани ќе имаме? Одлично, 28 банани. Ова е навистина лесно. Сега ќе ве оставам сами. Ајде да видиме. Обидете се. Колку групи имаме? Одлични сте. Осум групи, вкупно 32 топки. Овде имаме, така е, 10 групи по четири банани, вкупно 40 банани. Сега во вашата тетратка ќе напишете наслов „Броење по три и четири“. Ќе ве оставам десетина минути да ги дополните низите со броеви што недостасуваат. Бидејќи првата низа започнува со бројот три, тоа ни кажува дека оваа низа ќе расте за три. Во неа, значи, ќе броите по три. А втората низа започнува со бројот четири, значи ќе броите по четири. Ве оставам концентрирано и успешно да ја завршите оваа задача. Време е за проверка. Доколку твоите низи изгледаат вака, одлично. Доколку некаде си згрешил, ќе те замолам да ја поправиш грешката и во иднина да внимаваш. Претставувањето на броење по три и четири може да се направи и со мрежи за броење. Ова е исто така многу лесно и ви помага за скратено собирање, тоест множење. Кога сакаме да броиме по три, правиме три колони, а 10 редови надолу. И ги запишуваме броевите по ред. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и се така до 30. Што ни кажува редот? Еве, на пример, шестиот ред. Шестиот ред значи дека имаме шест групи од по три предмети. Шест групи по три предмети се 18 предмети. Четвртиот број ни кажува дека четири групи по три предмети се вкупно 12. Со ова ја добиваме таблицата за множење. А мрежата за броење по четири ќе биде со четири колони. Една колона, две, три, четири и 10 редови. Еве, бројот пет, што ни кажува дека пет групи по четири предмети се 20. Бројот девет ни кажува дека девет групи по четири се 36. Ја гледаме последната колона. Ова ни е всушност таблицата за множење со четири. Сега во твојата тетратка ќе ги напишеш овие бројни оски со броеви што растат за три и броеви што растат за четири. А потоа ќе ги решиш и овие задачи со множење на претходно прикажаниот начин. Ти оставам десетина минути да го завршиш ова. А сега ќе видиме дали точно си постапил. На три места, ако имаме групи од по три предмети, тоа се вкупно девет предмети. Пет групи по три предмети се 15. Седум групи по три предмети се 21. Дали вашите производи се 9, 15 и 21? Одлично. А сега одиме на бројната оска со броеви што растат за четири. Два по четири, еве го, тоа се осум. Шест по четири, 24. Девет по четири, 36. Одлично. Верувам дека правилно и точно ги имате завршено вашите задачи. Ова беше училишниот дел, а сега е време за домашната задача. Овде се дадени неколку низи што растат за три. Меѓутоа, не почнуваат сите од бројот три. Еве, на пример, овде прв број е шест, па ако додадеме три, ќе го добиеме бројот, одлично, девет. И се така, значи, ќе ги потполните броевите што недостасуваат. А овде имаме групи од по четири, тоа значи дека ќе треба да броите по четири. Ќе добиете низи што растат за четири. И затоа што многу умно слушавте и концентрирано, можете да вежбате на табелата стотка, доколку го скенирате овој код, да си правите низи што растат за три, што растат за четири или со други броеви во разни бои. Доколку не сакате ова на компјутер да го проследите, ќе кликнете под линкот што е даден под видеото, а овде се дадени уште две интерактивни игри. Едната е за низи што растат за три, односно броење по три и броење по четири. Значи, оставам на вас дали сакате на телефон да ја играте играта или на компјутер. Ако сте за телефон, го скенирате кодот. Ако сте за компјутер, кликнувате на линкот под видеото. Ве оставам да уживате и да учите преку игра. Ви благодарам на вниманието.